А кај сте мафијаши? Е мафија, бе. Што рекле младите мобосо. Гледам се поводите, ма кај некој позитивно, кај некој негативно, некој се навреди. Уши има една работа. Вистински мафијаш не го допират вакви работи, нема што се вреđа. Значи ако се вреđаш веројатно си од Тему или од Алиекспрес од некој. Прав таков бизнисмен, силен сурат да речем, може само да се насме. А пошто кај нас одамна не е за смеење работата, ние ќе продолжиме тема за малце да ги разбиеме тие стереотипи и лажни себе величања што ги носат луѓето кај нас, пошто би сам чуе многу е, така. Дај да бидиме пореални. Да завршат тие филмови на урбани ликои. Јас имам човек, сурати и така натаму. Што вика? Пошто кој размислиш просто, мисля мене ако ме најдат. Кои земји имат најубав стандард и најубаво живеат луѓето и најубаво плати се? Тие кај што нема јас имам човек. Така, тие кај што јас имам човек ќе средиме, во нив обично живеат 1%, 2% луѓето, другите преживуваат. Ама вие го знаете тоа пошто сте нели мафијаши. Јас на пример знам дека шпица треба пуштам сега, па после продолжам со муабет. Така што пуштаме шпица и одиме пати. Како да препознаеш мафијаш од Тему или од Алиекспрес? Под број 1 ако носи брендирана облека. Небитно е дали е вистинска или е фейк. Знам дека не ви се бендисва муабето, ама ако имаш ти потреба да клаеш мајца на куси и овде да ти пиши Бос или облече или Армани или не знам појма немам како се викат тие. Не ги ни знам сите брендови како се викат, не ме интересира брат. Па особено пак од гладо петица е некој облечен во бренду или во ист бренд, нели мечинг. Значи ако воопшто имаш потреба на таков начин да изразваш моќ, тоа едноставно веројатно не си моќен. Тоа не мора да значи има луѓе што стварно ги сакат тие работи. Не разбирам зошто, ама ајде вкусој се во прашање. Ма во глобала прав моќен човек се облеква како господин беба. Ќе се облечи нормално, во едноставни бои, без никакви посебни додатоци и без вториот показател на фейк мафијаш, а тоа е под број 2 ланци, накити и чуда. Значи во моментот кога ќе видиш од оние како ги викат панцир ланците или 200 ланци на него прстени чуда, автоматски ти е јасно дека ја од Тему ја од Алиекспрес. Јас не викам, има луѓе што се меракли злато, ќе се реди ова, ќе се реди она, ама тие што се стварно моќни луѓе неќат луѓето да ги гледат со ланци со чуда еден тон. Неќат ни да знаат шо прат, сакат да си работат ти. Колку поќе се покажува, технички толку поќе компензираш за нешто што не. Што немаш не правиме муабет. А па да не правиме муабет дека 90% од тие ланците се фейк и тие што се златни покето се празни внатре. Ама добра е да не испадни сега дека јас зборам од јас немам или нешто. Дај Боже да имате се поќе од мене, си искрено од душа ви посакувам. И ако ви е стварно мерак да носите вака по 200 ланци, носете ги, никому ништо. Само чисто информативно си правиме муабет како изгледа. Под број 3 како да познаеш човек што е изгорен да биди нешто поќе. Е возилото, особено начинот на кој го вози. Оти нормален човек или успешен човек или силен човек купи културно возило и ќе го вози културно или ќе си има луѓе што ќе го возат. Ако е многу моќен, тој да не се замара. Сигурно нема да крени кредит за да земи 15 години, 20 години старо возило и да му клај два нови браници и фелне нешто гуми 19-20 и едно пемпере на успухо да прави, за да мислат сите дека е многу силен. Му е гајле на јак сурат што мислат луѓето за него, тој си отера бизнис. Единствени луѓе што се замарат што мислат луѓето за нив се луѓе што не се исполнет. Или мити мафијаши од Тему. А бога ми и кредит за коли, за телефони, за такви работи креват само луѓе што не се исполнет. Оти да е нешто неопходно е да ти треба за работа некој возило и да крениш кредит, разбирам. Или да крениш кредит за место на живење, или нешто ти е хитно, не дај Боже. Тоа го сваќам. Немам да сватам мафијаши што креват кредити за телефон, ме брат. Значи можеме ние еве што снимаме цело време, што сме цел ден на телефон, што договараме ствари и чуда. Можам јас да имам некој реалме нешто, врска да нема телефонот, па да функционирам и да работам се што треба да работам. Ама господино квази мафијаш што живее со мама и со тато што уште појма нема што ќе прави во животот, морало да го има најновиот iPhone. Иначе тој во свето нема да мислат дека тој е многу силен. Тоа многу тешко него ќе му падни во душата внатре. Тој треба кредит да крени или негоите да кренат за тој да го земи тој iPhone-от, и ако не е iPhone-от готово. Тоа што ако беше моќен сурат немаше да има потреба крева кредити, то не е битно, така битно е тој iPhone-от да го има. Тоа што се кубури за сметки, то нема врска, така. Битно е луѓето што мислат. Тоа е најбитно. Исто така четврт, петти показател, не знам докај стигнавме поќе со број. Битно показател дека некој не е тоа што мисли дека е понашањето во јавност. Оти ќе речи, моќните луѓе се тивки, бе. Нормално зависи од карактера, ама во глобала не
меќат многу галамати. Може си сакат да си галамат во приватност или на забава или на шо и да е, ама во јавност во секојдневието си се стабилни, да речам, посмирени. Освен ако се од AliExpress, од тие што се оттаму по нарачка, те најгласните нешта во светот. Абе небитно кај си, дали си во кафи, дали си на улица, дали си во маркет негде. Може да си во најдолното место на светот во моментот, ама битно тој треба галама да на. Оти в канализација да е закопан, ако направи галама мафијаше. Многу е силен. Пример, ош на кафе, седнуваш во некој кафи и не можеш муабет да направиш оти мафијашот 2-5 потаму. Јачи корни, кој помина го гибна, со кој почна муабет, 2 дена муабет прави. Па не прави муабет тој, не варе разгласи има голтна тој, јачи бате. Кој си бе? Ај шо прави? И од то само погласно може да оди, потивко не може да оди муабет. И да му збораш тивко, тој пак е јачи. Неверојатно. И тоа ај на кафе како било, може да отворен простор, може да станиш да си заминиш како било. Ами в маркет бе вредица негде застанат, чекаш со ентон работи купени, брато е негде зад тебе и се наоѓа со некој преку две каси. Оди избеге да те видат. Да се бунат касиерките, дуркуцат, да не знаат што му се дешава од што јачат браќа. Волумето до толку му е свртено, попуштено што дури му грчи гласо кога ќе збора муце. Е тоа е мафијаш, од тему. Исто така да не забораваме, имаме многу мафијаши веспи што возат. Ао колку ги има што мислат кои се качат на веспа дека се најаки, тоа е страшно реш. И пошто никој до сега ви нема кажано, еве јас ќе ви кажам. Можеш да бидиш најакиот човек на светот, најакиот сурат, воопшто што постои. Во моментот кога се качиш на веспа, најслаб си брат. Значи не знам како се гледаш ти, ама во моментот кога се качиш на веспата, губиш секаков кредибилитет од тоа што мислиш дека се. Јас не викам дека ти не треба возиш веспа во. За наоѓање се наоѓа, признавам да збркаш некоја работа, а не думаш паркинзи, маркинзи. Супер. Само малце намалете со филмоите ме, сваќа. Тие филмоите ја буричкат работа. Исто лиштата ги спомнав пре, има луѓе што си прават филм дека ако стварно се облечат како што се облекват овие силните сурати, дека автоматски и тие се силни. Ако и одблиску не е работата, ама добро. Некој со свој филм. Јас не викам дека е лошо да си имаш филм. Сите си имаме филм. Само што да ти биде филмов во рамките на нормалното, ме сваќаш. Сам прај си ти желби за успехи. Размислувај како ќе постигнеш работи така натаму, ама тоа да биде човечки смислено, не да биде нечовечки. Доста се враќаме наназад со работите. Дај да се трудиме да бидиме поарни си. Знам дека тие што мислат дека се мафијаши обично мислат дека се и поарни од другите. Ама добро, исто така си мислат и овие што се урбани ликои дека се поарни од другите, нели? Пошто тие многу урбани, они слушаат урбана музика и они само урбано идат. Не можат они ако не е урбано, не е тоа. И кога искача, он искача урбани места. Урбано се облекува. Убаво реков минатата епизода, пусти комплекси што ти. Да не се сватиме погрешно, аз немам против ништо, ни против урбано, ни против неурбано, ни против кич, ни против кој што сака нека прави. Ама кој што рековме, се треба биди во рамките на нормалната. Слушај што сакаш, облеквај се како сакаш. Терај си го живото како што мислиш дека најубаво да отераш, ама биди реален бе, биди воспитан, биди човек. Тоа е најбитно од се, да бидиш човек. Пошто светот секако е заминат скроз. Сега сите треба се стремиме и тоа што остана малце од малце нормално во светот да си го зачуваме. Надпреварот треба биди кој поарно нешто направил за другите или за себе, а не кој поголема белја направи, појако е брат. Да излезете од тие филмоите, море 30 и кусуро години стите филм. Не е кул, не е убаво, не знам како размислувате, ама не е јако. И ти го знаеш што, само што полесно да се преправаш дека не го знаеш, така. Оти секој пат тие што прават глупости, кога ќе направат глупост, особено кога се во друштво и кога ќе стигнат до момент да направивме глупост, во тој момент на дебилно смеење сите сваќате дека е глупо тоа што го прави. Ама пошто адреналинот ве носи, ве маваме сваеш однатре и никој не збора отворено за тоа како всушност се чувствува во моментот, пошто чудно чувство му е, пошто не се разговара за чувства овде. Особено ако си имаш срамота за чувства се разговара. Со тек на време и тоа што не ви е нормално ви станува нормално. И затоа сме нова дере. И пошто многу влеговме во длабокото, тука ќе завршиме епизодата. Ти не за друго ќе почнат да ме викат повеќе со организирани проекти, работилници, такви работи, ќе треба многу да зборам на овие теми. А ако зборам и тука, и таму, и на други места кај што зборам, свршивме работа, ќе прегорам. Така што толку од мене за денес. Вие останете на нашата програма. Се гледаме наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.